Почитувани мои сограѓани, добре дојдовте во уште едно мое ново видео. Денеска, значи, ја имаме оваа кола моментално на располагање. Колата ја купивме 450 евра. 50 евра дадеме на мајстор нешто там прави алтернатор. За правење за гума, ово негде 3 динари, значи 550 евра. И се да ја исфарбаме со спрееви, тоа ни е при рака, немаме ништо друго. Ќе ја исфарбаме со спрееви и да пробаме да и ќареме 700, 800, нели, евра. 200 евра, нели, отприлика да, ако може да и ќареме и со тие пари после тоа ќе идеме, нели, треба да помогнеме на некои наши сограѓани и ќе купиме што можеме повеќе работи за тие пари, а нешто и ќе давам, нели, на луѓето што ќе ми помагат денес. Значи, нели, една невидна благодарност. Колата одозгоре, значи, нели, оштетена, бојата и оштетена. Ќе мора да, нели, да ја исфарбаме, да ја обновиме со нова боја. Земавме неколку спрееви. Земавме неколку спрееви, значи, ја мислам дека оваа боја е слична. Не, слична е на таа, па и малку, нели, да е поразлична, да, нели, да се изеде. Пратив го Ицто да иде да земе од таа, нели, траката тука што е хартиената трака, нели, за да не ги оштетиме прозорците, да не ги оштетиме тие делови, нели, што не треба да се фарбаат. И сега он ќе дојде, ќе ставиме сето тоа, ќе ја исфарбаме и ќе ја ставиме на оглас и откако ќе ја завршиме целата работа, ќе ја ставиме на оглас и да видиме дали може ќе се најде некој купувач. Но се надеваме дека нема да примети дека колата е фарбана, нели, со спреј. Нели, да ги заштитиме стаклата, па за другите работи, нели, на крај краишта. Како и така. Полека, полека колата си, нели, доаѓа до израз. Значи, полека, полека колата си доаѓа до израз. Количката полека, полека си доаѓа до израз. Значи, полека, полека количката си доаѓа до израз. Ќе се надеваме дека тај што ќе ја купува колата, нели, нема да примете дека е фарбана со спреј. Нели, да видите како сме направиле. Еј, па тука вие не сме ги тргнале. Најглавните. Цап. Драги мои, колата е веќе сликана, ставена е на оглас и чекаме да се најде некој купувач, нели, да му предложиме цена и да видиме дали ќе можеме да ја продадеме денеска. Ако ја продадеме, одиме купуваме многу работи и одиме помагаме на некои луѓе. Дали денеска, дали утре, не. Битно е да се продаде колата и да се помогне на некои луѓе. Не знам зошто во последно време почнаа да ме викат Мартин Марма, можеби затоа што како дете јадев многу сарма. Во животот никогаш не ме стасало карма, мојот живот е драма, сите ми се плашат, дигам многу голема галама. Си добре презент, бос. Оваа пролетна офанзива, уствари пролетна офанзива. Чекаме го моментално да дојде човекот, нели, што сака да ја купи колата, најде се еден човек, нели, на огласот се одзове. И да видиме, нели, сега ќе дојде тука, на бензинска моментално го чекаме, ќе видиме ако ја купи колата, арно со тие пари ќе идеме, ќе купиме некои работи. Тај човек не ја купи колата. Не знам сад дали некој ќе се најде некој што ќе може да ја купи. Не се нервирај, ја договорив веќе. За половин сат ќе дојде. Брат, ама фарбана е. Тако, он е тај олд скул човек. Ај, га ја купи, брат, ја не знам. Со спреј ли е фарбана кола? Со спреј е фарбана. Со спреј, а? Ќе ја купи. Викаш? Ќе ја купи. Он ќе се зарадува. Ја може не требаше да ја исфарбам со спреј, бе. Ти си добро направил што ја фарбал со спреј. Еј. 100%. Имавме среќа денеска, продадевме колата, еден лик упадна во стапицата, се вади на стапицата, не знам дали не примени дека колата е фарбана со спреј, или пак му одговараше, кажа дека е old school, нешто дека ова она, го фативме на стапицата, паричките му ги зедовме, сега ќе пиеме по сокче да се почастиме и после тоа со другите пари, па ќе размислиме, може ќе помогне на некој. Е, па, Пировски! Е, што правиш, пацка? Добро ли сте? Абе, добро сте. Што, видео? Видео правим. Има ли ме? Почитувани, значи, решивме да седнеме, нели? Да се почастиме. Да се почастиме, нели, за колата што ја продадеме. Донација ќе правиме утре. Овие ден. Овие ден. Со парите од колата решивме да купиме друга кола и да спечалиме повеќе пари и со тие пари ќе купиме компјутер на децата у маалото. Ќе купиме, значи, на 10 деца, 10 компјутери.